Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ ја поздравува брзата реакција на институциите во пронаоѓање и изведување пред правдата на група насилници кои го сквернавеа македонското знаме. Не успеа планот на СДС и ДУИ за дестабилизација преку предизвикување на етнички конфликт поради брзата реакција на институциите. СДС и ДУИ мислеа дека со етнички провокации можат да наметнат теми во јавноста за поделби и конфликти, за да се смени фокусот од криминалите кои тие ги правеле и за кои следи одговорност. Откако видоа дека планот за дестабилизација им пропадна, функционерите на СДС почнаа да ставаат македонски знамења на своите Facebook профили, мислејќи дека народот има кратко памтење и дека ќе заборави дека тие сменија устав, знаме, име на држава. И СДС, и ДУИ сакаат преку создавање на етнички тензии да се спасат од одговорност за криминалот кој го правеле. Граѓаните да останат смирени при евентуални други такви провокации за конфликти и внесување на раздор помеѓу народот. Институциите ќе делуваат согласно закон и неселективно и ќе бидат поразени сите други вакви тенденции и планови. Апелираме да не потпаѓаат и да влегуваат во сценаријата за етнички немири на СДС и ДУИ, да знаат дека според член 319 од Кривичниот законик, секој што со намера ќе поттикне раздор, нетрпеливост или омраза преку скрнавење или уништување на национални или верски симболи, ќе сноси кривична одговорност. Следи кривична одговорност за сите прекршители. Потребна е смиреност и разум. Граѓаните да не бидат жртва на ваквите сценарија, чиј единствен мотив е заштита на бизнисите и криминалот на СДС и ДУИ.